Намалените цени на овошјето и зеленчукот привлекоа голем број купувачи уште рано наутро на Штипскиот пазар. Најголема побарувачка денес имаше на доматот, краставицата и пиперот, кои се продаваа по значително пониски цени од вообичаеното. Граѓаните велат дека иако примањата се слаби, сепак цените овој петок се пристапни и секој може да си дозволи да си купи сѐ што му сака душата. Не е скапо, ништо не се раѓа. И ја имам садам, не бива ништо. Ја моторчето и компири, патлиџани во што пиперче зема. И скап и ефтин. Зависи од робата, ама нема ефтин, сѐ е скапо. Еве, што си купивте и по која цена? Па нема, зема пипери по 50, патлиџано 60, 70, зависи од сортот. И лубеницата гледам 15. Е, дињата малку намалена на 25, по 40. Тоа. Има ли квалитет реално? Квалитет има ли? Па има квалитет. Има, меѓутоа не е тај квалитет што го имаше. Сѐ е со прскај, сѐ е со хемикали и нема. Оно гледаш го стасан, унатре корења, корења. Не стасан. Дрво, дрво. Нормално, како секој петок. Па ево, видите, дињи, лубеница, пипери, тоа. Е, квалитет нема. Укус нема, ајде, ајде. Ама во било увоз. Може да е. И производителите овој петок беа среќни, велат побарувачката е значително зголемена. Децидни дека постепено цените ќе опаѓаат. Цените не се променети, значи како некаде што беа и денеска, само класот е малку намален од 50 на 40 шеќерот. И морково ми е намален од 70 на 60, цвекото ми е намалено од 60 на 50, другите работи се тука некаде. По која цена се движат краставиците, тиквите? Се од старата сорта, значи 50 денари од кило, имаме и 30 крива. Тиквата ти е две за 50 денари, пашкенатот ти е од 10 до 40 од парче, морково 60, цвекото 50 денари, броколата 120 денари кило. Имаме магданоз две за 50 и натака. Е, па види се, сака лично нешто, тоа е работа. А иначе истото е, крезица, крезица се лупи и јаде се, значи дробе се. Има ли побарувачка? Има, има, благодарен сум многу. Многу. И има, до сега барем имаше многу народ. Па од сега натака ќе видиме, ама мислам ќе има, не е толку жешко, ќе има. Инаку овој петок значително беше намалена цената на лубеницата, краставицата, како и на морковот, кои граѓаните ги купуваа во голема количина. Овој петок започна да се продава и пченката.